Сојузот на борците од Гостивар со положување букет свеќе на паднатите борци го одбележаа Денот на победата над фашизмот. Во чест и помен на паднатите борци, свежо цвеќе положија неколку политички партии почитувачи на овој ден, 9 мај, кој се слави во сите демократски земји. Почитувани присутни, денес собрани овде пред споменикот на загинатите борци, пред историскиот паметник, се потсетуваме на 1941 година, кога светот гореше во пламенот на Втората светска војна, а светската цивилизација беше во опасност да биде разрушена од фашистичките агресори. Да ја изразиме нашата верност кон традициите на народно-ослободителната и антифашистичка војна за Македонија и решително да ги чуваме придобивките од неа. Да ја манифестираме нашата подготвеност да сториме сѐ да го сочуваме мирот и стабилноста на Македонија. Придонесот на македонскиот народ против фашизмот и неговите сојузници и слуги на овие балкански простори започна уште во 1941 година, кога Македонија се определи за заедничка борба со другите народи на Југославија против окупацијата, поробувањето и хегемонизмот. Да се потсетиме и на првите октомвриски истрели во Прилеп и Куманово, со кои се означи почетокот на крајот на повеќевековното робување. Да се потсетиме на многобројните масакри и жртви и повеќекратни окупатори во Македонија, германски, италијански, бугарски и домашните квислинзи и слуги, на убиствата на окупаторските затвори и заседи на нашите најдобри синови, борци што ги положија своите млади животи за да живеат во легендите и да служат за поука на младите генерации, за да знаат како е извојувана победата над фашизмот. Од Гостиварско во Втората светска војна животот го положија околу 300 борци, кои животите ги положија за денешницата.